Ајде, домаќинке. О, ајде. Христос воскресе. Вистина воскресе. За големиот христијански празник Велигден, во домовите на тетовци вратите цел ден се ширум отворени. Со подготвена полна трпеза, домаќинката останува дома да чека гости. Мажите пак од утрото се подготвуваат да тргнат кај пријателите и роднините, да им го честитаат празникот. Низ тетовските улици можат да се видат само мажи и деца, дотерани и со кошници полни со велигденски јајца. Секој маж има во просек по десетина домови да посети. Некои пак имаат и многу повеќе. Имам уште до 15-16 куќи кои што треба да ги поминеме. На трпеза се седнува, која што е велигденска, во секоја куќа е отприлика вака направено, богата трпеза, велигденска трпеза, која што дава едно чувство на богатство, едно чувство на задоволство, едно чувство на денот кој што го кажува самиот празник. Домаќинката цел ден чека гости. Најпрво доаѓаат блиските, па пријателите, комшиите. Секој добива велигденско јајце, дечињата и по некој денар. Кај нас во маалото имаме Македонци, Албанци, Турци, Роми. И толку ни го почитуваат празникот, значи од сабајле веќе доаѓаат, сите ни честитаат од православна вероисповест, додека после пладне веќе сите комшии, посебно децата, толку многу се радуваат на вапцаните јајца и ми се чини дека тоа е токму правиот символ на љубовта меѓу луѓето. Празниците од различни вери заеднички се слават во Тетово. Секој кај секого оди на честитање, си посакуваат здравје, среќа и долг живот околу трпезите подготвени од тетовските домаќинки. Овдешните жители велат, Велигден е најубав во Тетово.